Секое гостување на екипа од Германија или Франција е вистински празник на ракометот во нашата земја. Еве, по подолго време европски натпревар во Битола, и тоа со публика на трибините. Доаѓа Ним, еден од најмоќните француски тимови. Како се подготвувате? Точно така, како што кажа, секоја екипа која што доаѓа од француската лига, од Бундеслигата е голем предизвик за нас. Точно знаеме каква екипа е Ним, се подготвуваме напорно оваа недела за нив и знаеме со каква екипа ќе треба да се спротивставиме, така да очекувам еден добар цврст натпревар. Како што кажавте, се враќа и публиката, сакам да ја поканам да дојде да не поддржи во што поголем број, пошто знаеме каква е битолската публика, дека живее за ракометот и се надеваме дека ќе биде во што поголем број за да ни бидат нашиот осми играч, кој што ќе ни помогне многу во оваа утакмица, затоа што знаеме дека Ним е фаворит во оваа група и дека ќе биде доста тешки натпревар. Збор два за карактеристиките на противникот. Ним има буџет на екипа од Лигата на шампионите, има искусни ракометари како Гигу, младински репрезентативци на Франција, игра брзо, колективно. Што се карактеристиките кои што би ги издвоиле од тоа што можевте да го видите? Па да, како што напоменавте, имаат добар проток на топка и точно така се многу брзи, играат брз ракомет, знаеме каква е француската лига, како просперира нивниот концепт, но сепак не треба да се предаваме и мора да одиме цврсто на тој натпревар и да покажеме каква екипа сме и дека имаме голема вредност.